Сите треба да бидеме горди. Го добивме најдобриот можен извештај од страна на Европската комисија. Да го претставиме Скопје како европска вредност, Скопје со своите цивилизациски, историски вредности, со својот културен, етнички и религиски диверзитет ќе биде додадена вредност на самата Унија и не само како политички центар и како идна метропола на Европската Унија, туку и како туристички центар. Европските анализи покажуваат дека Северна Македонија има убедливо најголемо зголемување на бројот на ноќевањата. Веќе сме на мапата за атрактивни дестинации. Cette ville, à la fois changer énormément, devenir beaucoup plus européenne, mais aussi retrouver ses racines anciennes. Et elles font partie, ces racines, elles font partie de l'Europe. Une fois qu'ils sont venus, ils veulent toujours, toujours revenir. Ovo je bila izvanredna prilika da vidim i centar grada. Mislim da idemo dobro i u oktobru završimo posao i posle se družimo još više. I think it's a very interesting city with very different layers of history, with culture. We're also very happy that there are direct flights between Budapest and Skopje since 2 years now, and we can see that in the number of tourists. You are taking very important steps to come closer to the European Union. I'm sure that the place of North Macedonia is in the European Union and NATO. Slovenija je velik podpornik Severne Makedonije v evroatlantski poti in vas bomo podpirali tudi še naprej. Zelo se veselimo dneva, ko bomo skupaj formalno v evropski družini narodov. Srečno! Оваа година за прв пат имаме валиден билет за качување на европскиот воз. Очекуваме во октомври да пристигне.